Имаме така негде околу 120 секунди за многу значајните други меѓународни настани што утрина не стигнавме ги покриеме, а се врзани за украинската криза. Значи, да искористам талентот за брзо соопштување. Ајде. Па украинците создале во оваа војна специфичен вид на дрон кој фрла молотови коктели, тоа е информацијата која дојде утринава, но таков дрон не падна во Загреб, морам да кажам, и натаму останува мистеријата што точно паднало во Нокеска воедно од хрватските населби, но според последните информации на хрватските медиуми од теренот се работи за беспилотно летало Туполев 141, украински, од украинско производство и во поседување на Украина. Значи не е руско, него е украинско, што па сега дополнително фрла друга една енигма и мистерија, оно што е критика во хрватските медиуми, но и во медиумите во регионот воопшто, како да одвај чека, нели, е што правил НАТО и, ако се земе во предвид дека Хрватска е членка, земја членка на НАТО, веднаш се постави прашањето како НАТО одбраната не успела да го детектира. Има до Хрватска уште повеќе НАТО граници, да се стигне и да се прегледа. Како поминал, ако е од Украина хипотетички, толку многу граници да дојде точно во Загреб? И останува повторно мистеријата. Дали била хрватска мета или случајно паднала? Добро, очигледно дека со тоа ќе се забавуваме веќе онака во повеќе детали за време на викендот. Ноќеска имаше гранатирања во околината на Киев, колку што разбирам. И во околината на Киев, но и она што е можеби малце исто така чудна насоката на руските трупи во Украина, тие од Ноќеска почнаа да го бомбардираат Ивано-Франковск, град кој е во близина на Лавов. Ти си бил во тоа? Јас сум бил во Ивано-Франковск на едни избори пред десетина години, тој град личи на Полска, тој е поинаков сосема град од овие како што се Харков, како што се Донецк, Луганск и останато, што дополнително отвара мистерија дали руските трупи можеби наместо на Одеса одат кон Ивано-Франковск и кон Лавив, ќе потсетам градот Лавив, кој во историјата бил и во Полска, таму живеат повеќе унијати. Таму Руси нема. Таму Руси нема. Тој како башка држава би рекол, бидејќи сум бил и во Лавив, па знам, дури градот личи на Виена и на Прага, така е направен. Дури се сметаше дека и владата во екзил нема да оди во Варшава, него ќе оди во Лавив. Така да е чудна оваа насока кон која тргна. Може би гаѓале војни објекти, предпоставувам. Па, руската армија соопшти, да. Така... Дека гаѓале војни аеродроми, но се постава прашањето дали може би таму полетуваат украинските воздухоплови. И покрај тоа што сашо ние немаме информации дека украинското воздухопловство лета, а немаме ни за руското воздухопловство, да. Што ако се земе во предвид оние НАТО интервенција во минатото, каде што прво оде авиони и проектили, па потоа пешадија, русите некако воздухопловството како да не го користат воопшто. Може би или тоа допрва следува, или заканите со овие разместени разни ракетни системи на територија на Украина, да, и во Украина, веројатно имаат некаков резултат. Дејан Андонович, благодарам.